Тука сме за трибината, како што ја организира ВМРО-ДПМНЕ, лицата со попреченост, помеѓу правните стандарди и реалните факти. Инаку, она што сакам да го истакнам е што, мислам, и ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија, еве, јас сум член на ВМРО-ДПМНЕ, мислам дека е отворена партија која што веќе во самите редови почна да си ја имплементира конвенцијата. Гледате многу почесто дека и многу повеќе теми, дебати, па дури и во самите структури на партијата се вклучени лицата со попреченост, нели, оние кои што сакаат, со цел да се даде еден придонес поголем кон, нели, за оваа група на граѓани. Она што сакам да истакнам е дека како партија секогаш сме отворени за нови предлог, идеи. Мислам дека од тука денеска од трибинава ќе извлечеме едни поенти, оние кои што се горливи проблеми што нас не тиштат во секојдневието, да ги пронајдеме оние механизми кои што и сервиси кои што функционираат, ќе направиме можеби некоја анализа која што функционира тука, па како е во соседството. Така да мислам дека ќе имаме и денеска една продуктивна трибина, дебата и мислам дека ќе биде на општо задоволство на сите.